Општина Куманово преку повеќе проекти интензивно работи на процесот на транспарентност и достапност на услугите за сите граѓани. Иако веб страницата е достапна за лицата со попреченост, општината веќе аплицирала на повикот од Министерството за информатичко општество за изработка на нова веб страница која би била уште подостапна за сите, информира секретарот на Општина Куманово Емилија Сларидис Јаневска. Општина Куманово интензивно работи на процесот на транспарентност, која што е еден дел од самиот интегритет на општината. Така да е вклучена во неколку проекти. Еден од проектите е финансиран од NDI, Националниот демократски институт, во соработка со швајцарската и шведската влада, каде што овој проект е долгогодишен, 10 години се работи со цел да се подобрат сите услуги на општината во делот на транспарентноста, отчетноста и пристапноста за пружањето на услугите кон своите граѓани. Самата веб страница на општина Куманово е достапна за лицата со попреченост, меѓутоа ние не се задржуваме само на тоа, така да веќе аплициравме и до повикот организиран од Министерството за информатичко општество и дигитална трансформација за изработка на нова веб страница, која што се надеваме дека ќе добиеме средства и, а доколку не добиеме, пак самите си предвидовме и во буџетот за 2026 година, значи имаме и бекап план, со цел веб страницата да биде уште подостапна и побрзо граѓанинот кој што ќе дојде на нашата веб страница го најде податокот за кој што е потребен. Дополнително, Општина Куманово пристапи и меморандум за соработка со Рурална коалиција, каде што една година ќе сме под мониторинг и менторство, со цел подобрување на транспарентноста на самата општина. Значи, некаде се наоѓаме во моментот, според извештајот за 25-та година, малку над средината, меѓутоа се стремиме да бидеме кон врвот, да не се задржиме во средината. Службите постојано одговараат, голем дел од она листа потребна од 150 документи што треба да биде објавена на страната, голем дел од тие документи се објавени, меѓутоа службите ревносно работат за слободен пристап на информација од јавен карактер. Секогаш се тука во служба на медиумите, на граѓаните, значи се трудиме секое прашање да добие одговор во најкраток можен рок. Ресурсниот центар е идеја на Министерството за локална самоуправа, со цел сите општини да ги подобрат своите квалитети во работењето и во пружањето на услугите кон граѓаните, но и во самата своја работа. Беше испратен еден прашалник од самото министерство кој го пополнија општините, што е она што и треба на секоја општина во сите области, значи во пружање услуги кон граѓаните, во областа на урбанизмот, социјалната заштита, во делот на даноците и не само обуки кои што ќе се спроведуваат во овој ресурсен центар, кој што е под организација на Министерството за локална самоуправа, туку дури и било каква помош во дел на менторство, тимови, посебни обуки за спроведување на некој процес, ако сакаме нов да воспоставиме, да побараме услуги од нив и се надеваме дека ова не само ќе остане на хартија потпишано, туку во најблиска иднина и ќе почне да функционира.